Jedno golemo zdravo od prekrasni od Bruksa, od Bretten, Germanija. Pozdrav do site moji mnogosakani rodnini, prijatelji, drugari i naravno mušteri, klijenti i ljubitelji. Sakam da me pozdravam, vojedno da go iskoristam ovaj moment da ja najavam naša ta 10. jubilarna crvenđiska sredba, koja i ova leto, kako sekoje leto, će se odraži na 9. avgust. Свети Пантелемон, заштитител од празникот Пантелемон во село Бигла, Црвенџиско Мало. Летото е периодот кога ние, иселениците, копнееме по родниот крај најмногу, логично. Всушност, копнежот е од секогаш присутен, но тогаш е најизразен. Наравно, пошто сите посакуваме да се сретнеме, да видиме заедно, оро да заиграме, дали свадба, дали крштенка, многу фамилиарни свечени работи се, како сите што приметувате и знаете, дешаваат во август. Тоа има своја причина. Токму од тие причини, пред 10 години, јас, Бошко Васев, заедно со моите родители, рековме дека месец август ќе биде период кога сите роднини и пријатели ќе се собереме заедно во нашиот роден крај, во село Бигло, во нашото мало, Црвенџиско Мало. И поради тоа одлучивме да направиме оваа црвенџиска средба. Пред точно 10 години почнавме, значи 2009-та, па 10-та, 11-та, 12-та, 13-та, беше нашата 5-та јубиларна црвенџиска средба. Со мојот личен пријател, гостин и наша најпопуларна екстрадна звезда, Јордан Митев, кој и оваа година ќе ни се придружи, наравно, со познатите модерато бенд од Македонска Каменица, кои веќе не дружат многу години. Здрави живот, така и наредните години да продолжиме да се дружиме, заедно оро да заиграме, заедно песна да запееме и да одржиме оваа прекрасна традиција во нашето прекрасно село. Тоа е моја сил, поради тоа и сега објавувам оваа прекрасна средба. Драги пријатели, драги сограѓани, која ќе се одржи на 9 август во нашето црвенџиско мало во село Бигла. Кој не знае кај е тоа, кога возите по патот за Виница, од Делчево, многу пати се тоа десило, на жалост, пошто патот измеѓу Каменица и Кочана, на жалост, многу пати има некои препреки. Имаме собствен знак, сте виделе сигурно црвенџиско мало, знакот Црвенџиска вила, 200 метра. Туа се наоѓа нашата вила и тука се одржува средбата. Сакам сите да ве поканам, значи, кој е бил, знае кај е тоа, кој не е бил, нека повели, средбата се одржи на 9 август од 13 часот, па до крај. До крај, до кога можеме да пееме и да свириме. За нашето расположение ќе се придружат прекрасните модерато бенд и, наравно, Јордан Митев, кој по моје е незаменлив, мој личен пријател, кој се дружиме веќе многу-многу години. Сакам да ве поздравам овде од прекрасниот Бруксел, Бретен, и да ви посакам се најдобро. Еве, иде летниот период, летна шема, сега ќе има народ, на жалост, иначе секој го бара сонцето под небото по странство, наравно секој покушува да се снајде. И ние така многу луѓе подржуваме, многу луѓе овде интегрираме у Германија, крајно се трудиме, нормално и ние не можеме се, али работиме тотално сериозно и тотално добронамерно на секој да му помогнеме. Ви посакувам се најдобро и се гледаме летото во нашето прекрасно градче, во нашето прекрасно село, во нашата прекрасна средба која по 10-ти пат ќе се одржи. Поздрав, поздрав до сите вас, поздрав до нашата ТФО екипа Делчево, начело со Валери Спасевски. Ве сакам сите се најдобро. Чао, Бошко Васев. Чао.